Регионални вести за 14 ноември. Во Гостивар засега нема заболени од грип. Вакцинацијата која започна минатата недела продолжува и неделава, но без гужви. За имунизација на населението од Гостиварско беа набавени вкупно 2200 вакцини. Стивнаа гужвите во епидемиолошкото одделение во Гостивар, за разлика од минатата недела кога имаше навалица за вакцинација против грип. Оттаму информираа дека комерцијалните вакцини, чија цена е 650 денари, привршуваат, додека од бесплатните наменети за пензионери со ниски пензии и без пензија, се уште има. Тие побавно се трошат поради процедурите кои се необходни лицето да добие право на бесплатно вакцинирање. Оваа сезона за Гостивар набавени се вкупно 2200 дози, од кои 1200 се за пензионери, кои ги исполнуваат условите за бесплатно вакцинирање. За бесплатна вакцина, овие лица треба да се обратат кај матичниот лекар со чек од својата пензија, кој преку мој термин ке им закаже термин за вакцинација. Пензионерите над 65 години кои не земаат пензија можат да се вакцинираат бесплатно со потврда од Фондот за пензиско. Лекарите подсетуваат дека граѓаните треба да се држат до општите мерки на превенција. Значи, луѓето треба да земаат овој период повеќе течности и витамин С, но и повеќе зеленчук и овошје, да избегнуваат места каде што има многу луѓе и со тоа избег на ризикот од заболување. Лицата со хронични болести редовно да ја земаат својата терапија, а оние кои што ќе заболат, иако до овој момент немаме регистрирано болниот грип, веднаш треба да се јават кај својот матичен доктор, не да земаат терапија на своја рака. Оваа сезона во Македонија од грип досега се заразиле стотина лица. Малолетни девојчиња на возраст од 12 до 16 години се жртви на трговија со луѓе во Македонија. Во борбата против ова модерно робство и распространет криминал ширум светот, најважна е превенцијата, велат од здруженијата кои работат со оваа проблематика. Загрижувачки бројки прикажуваат статистиките за трговијата со луѓе во нашата земја. Во текот на годинава откриени се 7 жртви, сите македонски државјанки, меѓу нив малолетни девојчиња, најголем дел злоупотребувани за сексуална, дели за трудова експлоатација, говорат статистиките на Сдруженијето «Отворена порта». За жал морам да кажам дека тоа се деца, значи тоа се малолетни девојчиња на возраст од 12 до 16 годишна возраст. Се се тоа македонски државјанки, тоа се девојчиња на кои што системот едноставно зател. Тоа се девојчиња кои што доаѓаат од дисфункционални семејства, кои што немаат родителска грижа, девојчиња кои што се надвор од образовниот систем и секако надвор од секаква помош и поддршка и заштита што би требало да има секоја дете. За жал, сите претрпеле сексуално насилство. Оно што ние го нудиме е секако покрај сместувањето во прифатилиштето е психосоцијалната помош, советување индивидуално со стручни лица со кои што работат во прифатилиштето, понатаму вклучување во образовниот процес, медицински прегледи, помош при остварување на медицинската заштита, бидејќи сите имаат медицински проблеми кои што на кои што треба да се работи. Понатаму вклучување во некакви занетчески обуки кои што би можеле да им обезбедат некаква си екзистенција во понатамошниот живот, зборувам по завршување на образованието, помош, правна помош каде што обучен адвокат ги застапува нивните права пред суд, поврзување со семејствата, соработка секако со центрите за социјална работа кои што се надлежни исто така да обезбедуваат помош и поддршка на овие деца. А во ова искористување на човечкото тело и труд, при што на жртвите им се прекршуваат основните човекови права, почнувајќи од ограничување на движење, па се до насилство и злоупотреба, превенцијата е најважна, смета Маја Варошлија, менеджер во Сдруженијето «Отворена порта».
Превенцијата е многу важен елемент кога зборуваме за сузбивање на трговијата со луѓе. Она што е важно е дека треба координирани напори на сите институции, на невладините организации во сузбивање на овој феномен и секако во ширење на информацијата. Она што ние го правиме во однос на превенцијата е присуство помеѓу младите константно. Значи, зборуваме за тоа што е трговија со луѓе, зборуваме за тоа кои се начините на вовлекување. Значи, околу превенцијата најважно е децата да имаат информација, да знаат во даден момент пред да прифатат некаква понуда за работа, понуден брак, работа во странство и така натаму, што да направат, кои мерки да ги превземат, значи да се информираат. Ако нешто им е сумнително, постои телефонска SOS линија, која што исто така ја оперира отворена порта, тоа е 0800 11 111, на која што може да се јави било кој, кој што има интерес да дознае повеќе за трговијата со луѓе, да дознае повеќе околу превенцијата, на што треба да обрне внимание доколку сака да замине во странство и така натаму, да добие превентивни и информативни совети по однос на ова прашање. Веќе 13 години Сдруженијето Отворена порта раководи со единственото прифатилиште за сместување на жртви на трговија со луѓе, грижејќи се за нивно надминување на траумите, па се до реинтеграција во општеството. Акцијски контроли на полицијата за откривање на странски државјани кои непријавено престојуваат на подрачјето или го злоупотребуваат туристичкиот престој се спроведени во текот на ноќта во Тетовско-гостиварскиот регион. Полицијата ноќеска и утрово со повеќе акцијски контроли за откривање странски државјани кои престојуваат непријавено или нелегално работат во Тетовско-гостиварскиот регион. Во два угостителски објекти во Тетовско затекнати 14 женски лица, од кои 6 странски и 8 македонски државјанки, кои ги забавувале гостите. Полициски службеници на секторот за внатрешни работи Тетово ноќеска од полнош до 2 часот и 30 минути спроведува акцијска контрола во угостителски објект во Тетовско Горно Седларце. При контролата во објектот затекнати се 8 женски лица, од кои 5 албански и 3 македонски државјанки. Албанските државјанки на возраст од 25 до 45 години, кои заедно со македонските ги забавувале присутните гости во локалот, приведени се во полициската станица Тетово и потоа предадени на Одсекот за прекограничен криминал, миграција и странци и реадмисија за натамошна постапка. Речи си, во истото време спроведена е акцијска контрола и во угостителски објект во Желино, каде биле затекнати вкупно 6 лица женски, од кои 5 македонски и една косовска државјанка. Косовската државјанка на возраст од 23 години приведена и предадена за натамошна постапка. Во акцијските контроли во Гостиварско пак откриени 28 албански државјани со нерегулиран престој во нашата земја. Денеска наутро пак од 4 до 7 часот во Гостивар реализирана е акцијска контрола за откривање и законско санкционирање на странски државјани кои непријавено престојуваат, работат или го злоупотребуваат туристичкиот престој на подрачјето. Со акцијата биле уфатени неколку објекти лоцирани на улиците Беличица, Мара Угринова, 29 ноември и Борче Јовановски. Во објектите откриени се вкупно 14 албански државјани на возраст од 17 до 57 години, кои го немале регулирано престојот на подрачјето. Ваква акцијска контрола, односно акцијска контрола со иста цел и намена, спроведена е и во Чегранскиот и во Неготинскиот регион. Во двете акцијски контроли, односно контрола, откриени се вкупно 28 албански државјани, кои непријавено престојувале на подрачјето. Албанските државјани биле затекнати во селата Дебреше, Неготино и Добридол, односно Чајле, Форино и Чеграни. Приведените лица предадени се во Одсекот за прекуграничен криминал, миграција, странци и реадмисија за натамошна постапка. Полицијата привела неколку лица по разни основи. Двајца малолетници се приведени откако кај нив е пронајдена марихуана.
Според информациите на СВР Тетово, двете лица на возраст од 17 години од Долна Баница се лишени од слобода вчера околу 19 часот и 50 минути на улица Живко Брајковски во Гостивар. Во текот на вчерашниот ден, околу 1 час предходно на улица Елинденска во Тетово, полицијата привела и 27-годишен тетовец, осуден на затворска казна од 2 години и 8 месеца за сторено кривично дело, неовластено производство и пуштање во промет на наркотични дроги, психотропни субстанции и прекурсори. Приведениот предаден е во казнено поправната установа Идризово во Скопје за издржување на затворската казна. И утрово, околу 4 часот и 30 минути на улица Вера Циривири Трена во Тетово, лишен е од слобода 27-годишен тетовец, кој заедно со уште едно друго непознато лице ги оштетувале паркираните возила на оваа улица. Тетовецот е задржан во полициската станица Тетово за целосно расчистување на случајот. Министерството за правда подготвува документи со кои од Унгарија ќе побара екстрадиција на поранешниот премиер Никола Груевски. За сега се уште останува непознато како почесниот председател на ВМРО-ДПМНЕ успел да излезе од државата без патни исправи, кои му се одземени од судот поради случаите што се водат против него. Од неговата партија велат дека не се согласувале со самиот чин на негово заминување, а премиерот Зоран Заев вели дека пропусти немала направено ниту една институција. Јас само уште еднаш ќе кажам, каков кукавица е тој, кој што цело време велеше дека тој за Македонија е спремен да оди во затвор, без разлика што ќе се случи, тој, само да не би да ците други мета или таргет, е спремен да ја прифати одговорност или слично, дојде моментот на прифаќање на одговорност и избега како кукавица надвор од државата, обидувајќи се предходно да добие нови аболиции или не знам што во државата. Тоа само по себе потврдува дека е виновен за тоа што е осуден, а веројатно ќе се потврди на суд, тоа е на судот работа потенцирам, секоја негова вина за која што се сомничи. Затоа што сите знаеме дека имавме режим кој што комплетно ја контролираше, контролиран од страна на Груевски и неколку луѓе околу него, и единствено Македонија има иднина, ако има казна. Со бегството на поранешниот премиер ќе се намали политичкиот притисок врз другите обвинети во предметите на СЈО, велат аналитичарите. По притворите на Јанакиевски и Божиновски, може да се очекува притвори за другите обвинети, ако се добијат сознание за можно бегство, вели обвинителката Стефанова. Тетовското женско трио Шербет во недела на 18 ноември ќе одржат концерт на промоција на нивниот прв албум насловен Спомен. Концертот е закажан во Центарот за култура Илјо Антески Смок во Тетово со почеток во 20 часот. Картите се продаваат по симболична цена од 50 денари. Од идеја на Тетово да му се случи нешто ново и аматерски видеозаписи до сериозно женско трио, албум и концерт. Шербет. Во исчекување на вашиот најверојатно најголем настап, вашиот концерт, ајде да слушнат тетовци нешто повеќе за концертот. Па најголем и најзначаен настап и настан, кој ќе се случи на 18 ноември во недела во Центарот за култура Илјо Антески Смок во Тетово. Долго го спремавме и го планиравме овој концерт. И со самото тоа што дојде да се сними албумот, кој што се вика Спомен, решивме да направиме и концертна промоција. Албумот Спомен е албум кој што содржи 9 модерни преработки на тетовски староградски песни, бидејќи песните кои што се пееле во Старо Тетово, прво, ни се голема инспирација. И сакавме, пред да извадиме нешто потполно авторско, да се навратиме на тие песни и да ги доближиме до помладата публика. Затоа и се аранжманите во модерен стил, дел се во джез стил, дел се нешто како филмска музика. За аранжманите беше задолжен Гоце Симоновски. И снимени се во ЛЦВ студиото на Лазар Цветковски. Значи, опфатени се 9 песни, од кои Срце ме боли затрпана, Шеќерино мало и моме, Ѓорушица црно око, Кажи Васке Евгова, Кажи Епсоди Мушеа,
Бог да бие аджи зора, чукав мале, огреала месечина и една која беше уште една. И да, и Джанджиньер Магда. Ве очекуваме да ги чуете, за да не ви откриваме премногу. Јас сакав малку од малку да им ја доловиме атмосферата на Тетовци пред започнување на концертот. Теа, значи, имате ли некоја посебна сценографија? Предпоставувам сакате да биде нешто баш убаво и за очи, за уши. Како би изгледало сето тоа? Па, сценографијата ќе биде нешто есенско, зашто и тогаш се случува, нели? Ние ќе бидеме така малце пораскошно облечени. На три од песните од нашиот албум ќе ја пееме сами, значи само по сама. Марија ќе ја пее Чукав Мале, јас Джанджигер Магда, а Ана Марија Кажи Вас Кевгова. Со нас ќе има и бенд, нема да бидеме сами. На бубњеви ќе ни свири Дејан Апостоловски, бас гитара Бојан Рафајловски, перкусија Зорица Здравковиќ, кларинет Кирил Веловски и виолина Драгана Марковиќ и клавиатура Јован Василевски. И гитара Гоце Симоновски, да, кој што воедно и е аранжирот на нашите песни. Срце ме боли, ќе умрем, јан думама, од мерак затрпана. Уште кога го мислевме името за насловот на овој албум, го избравме Спомен затоа што од една страна песните кои што се спомен од нашите предци и сведочат за една историја на градот Тетово, каков бил, како функционирале луѓето, како музиката била дел од секојдневието на секој еден тетовчанец, а од друга страна еден наш белег и наше видување на тој спомен и пак тоа ќе остане како спомен од нас за идните генерации. Битно е да се каже за овој концерт дека се што ќе се случува таа вечер е тетовски производ, дека за секој еден детал има одреден тетовски бренд кој што е заслужен за се што ќе се случува таму. Ќе има многу спонзори, многу луѓе кои што помогнале за да се реализира овој проект и да се реализираме ние како музичари и да се истакнеме во градот. Битно е да се каже, да се истакне поддршката од Обшината на градот Тетово, Министерството за култура и уште многу луѓе, поединци и фирми кои што несебично ни помогнаа за да го реализираме овој проект. На скалилото на успехот полекано сигурно се искачувате. Докаде сте и што ве очекува понатаму во однос на успесите? Можам да кажам дека на вистина со некое минимално задоцнување, оно што го зацртавме, го исполнивме. Ние рековме, првите 6 месеци пееме македонски песни, кои што повторно и ни сакавме да ги доближиме до нели помладите слушатели. И рековме, доста е време за нешто ново, нешто авторско. На тој пат, на наше пронаоѓање, рековме прво нели да се навратиме кон нашите корени. Меѓутоа, дефинитивно, она што ни беше зацртано, а тоа беше снимање на студиски албум, нели, го исполнивме. Уште повеќе, значи, тоа што ќе го презентираме нели концертно во Домот на културата пред повеќе од 500 гледачи, навистина сметаме дека сме успеале. Меѓутоа, во иднина секако дека имаме уште поголеми амбиции, би сакале да снимиме комплетно авторски албум за музика и текст во која што ние ќе бидеме максимално вклучени, значи тоа би биле наши идеи, нормално со помош од стручните музичари, и тоа останува само да работиме, а вие да не слушате и да не поддржувате. Од мерак затрпана све градови сумшета јан думама како те зошто тетовци треба да се одлучат да дојдат на вашиот концерт како попаметна варијанта, отколку, например, не знам, да го искористат недела како ден за генералка на ефтина струја?
Епа, ова е наш прв концерт, прв пат што го правиме. И мислам дека е по-уникатно во недела додат, затоа што се друго се прави во петок и сабота, а сега и многу од луѓето работаат во сабота. А и плюс затоа што порано кога ги снимавме видеата, се беа во недела по Тетовските улици. Го поврзувате концертот и со еден убав празник? Да, во очи на 19. ноември. Картата ќе биде симболична од 50 денари. Како тебе не најдо. Денес имавме променливо облачно време со сончеви периоди. Утринските температури се движе од 0 до 5, а дневните од 7 до 16 степени. Утре не очекува променливо облачно и студено време со услови за локален дожд. Ќе дува умерен, повремено засилен северен ветер. Ќе има позначително опаѓање на дневната температура. Утринските температури ќе се движат од 0 до 5, а дневните од 7 до 12 степени. Ова беа содржините подготвени за ова издание на регионалните вести. Пријатно!